Или речиси двојно зголемување на цената на млекото при откупот на сточарите или протести и блокади на сообраќајници во државата условуваат млекопроизводителите соочени со зголемени трошоци и хаосот со цените. Тие пресметале дека откупната цена би требало од 23 денари да се зголеми на 39 денари за литар. Со оваа цена барем би можело да се обезбеди храната за кравите, бидејќи во спротивно фармерите ќе бидат принудени да ги продаваат и да ја остават државата без млеко. Субвенции на одгледувачите не им се исплаќаат веќе две години, а сега трошоци околу фармите се зголемени, додека за цело време цената на млекото останува непроменета. Веќе е преполовено производството, а ако продолжи сегашната политика, може и целосно да згасне. Од друга страна, во маркетите свежото млеко веќе достигна цена од неверојатни 86 денари за литар, а трајно млеко, зависно од масленоста, не може да се најде под 70 денари. Ако продолжи сегашната откупна политика со млекото, за кусо време државата ќе се доведе во ситуација да стане целосно зависна од увоз.